Овие денови голема е радоста во срцата на христијаните токму поради празникот Рождество на нашиот Господ Исус Христос Божик, со кој Бог стана човек и влезе во човечката историја, за да го помири човекот со Бога. Затоа Божик е надеж за човештвото. Сигурен сум дека сите сакаме да се помириме со Бога и да црпиме благодати од заедништвото со Него, но не е доволно да се помириме само со Бога, туку и со ближниот. Впрочем, тоа е повикот на празникот Рождество Христово Божик, тоа е повикот на јубилејната година, која ја започнуваме неслучајно на Бадник со отварањето на Светата врата во Базиликата Свети Петар во Ватикан. А смислата на јубилејната година е да продолжи во текот на целата година помирувањето на човекот со Бога и ближниот. И уште еднаш само потврдуваме како Бог преку црквата излева благодат врз благодат на човештвото, кое е тешко рането и крвари од војни, сиромаштво, глад, нерамномерна распределба на богатствата и ресурсите. И токму тоа му е потребно, односно помирување. А со помирувањето можеме во нас да ја искусиме вистинската Божја радост, но затоа е потребно да навлеземе во суштината на таинството на Божик и смислата на јубилејната година. Тогаш ќе можеме да ја откриеме и надежта која нема да не изневери, за да можеме да бидеме ходочесници на надежта во овој свет, надеж за сите оние кои минуваат низ одредени тешки животни ситуации, да бидеме знаци на надежта за целото општество, богатите земји да ги отпишат долговите на сиромашните, да се отстранат причините за неправдите и да се нахранат гладните. Да бидеме знаци на надежта за единство на црквата и славењето на празниците на ист датум да не биде случајност, туку исполнување на Божјата волја да бидеме едно. Радоста и простувањето се неразделни. Само кога ќе простиме, ќе ја почувствуваме вистинската слобода, радост и надеж, кои Христос со своето раѓање ги донесе во светот. Посакувам овој Божик и јубилејната година да ни донесат изобилен Божји благослов и надеж во иднината, имајќи ја сигурноста дека за нас Бог стана човек и е со нас Емануел. Христовото раѓање нека да ни донесе мир и благослов во нашите домови и во нашите семејства. Честит празник Рождество Христово Божик, Христос се роди, славете го!